Финишираат предлозите за измени на изборниот законик во пресрет на двојните избори до година и председателски и парламентарни. Работната група го заокружи процесот на подготовка на промените кои се резултат на препораките на ОПСЕ ОДИХР. Представниците на ова тело, формирано од Министерството за правда, велат дека во изминатите 6 месеци, колку што работи групата, биле опфатени сите аспекти за кои ОПСЕ ОДИХР имале забелешки. Беа опфатени невладините организации, политичките партии, и доставени ме материјалот, измените се готови, доставени се до сите пред 3 недели. Сега денеска треба да се усвојат тие согласно деловникот, а се однесуваат на измени околу финансирање на политичките партии, заштита на избирачко право, околу медиумите, медиумското представување, али оваа работна група имаше мандат само за препораките на ОПСЕ и ОДИХР. Сите кои може да бидат имплементирани, се имплементираја, некои не може да се имплементираат, не се компатибилни со нашиот изборен законник, а потоа се надевам дека ќе се изнајде начин да продолжиме истава работна група, да продолжи да работи на нов изборен законник. Предлог измените, меѓу другото, го опфаќаат и сегментот на финансирање на политичките партии и распределбата на финансиските средства, точка за која имаше доста поделби и критики во јавноста. Документот што ќе произлезе од работата на оваа група, а потоа ќе биде доставен до собранието, каде за предлог измените ќе разговараат политичките партии. Каква ќе биде реакцијата на опозицијата, која не делегираше свои представници во работната група? Опозицијата беше повикана на неколку пати да дојде, дури беше понудено председателското место. Нивното неприсуство тоа не значи дека ние нема да бидеме кооперативни и повторно како представници во парламентот на пратеничката група на координаторот дека нема да му го доставиме предлог законот. Нема да има нови работни групи, тој ќе се достави до парламентарните пратенички групи да го погледнат. Ова значи се откажувате од една изборна единица за овие измени? Ова работна група нема мандат за и Министерството за правда за да изготви изборен законник со нов модел. Моделот секогаш се преговара и се постигнува политички консензус. Паралелно со подготовките за измени на изборниот законник се одвива и политичкото надмудрување меѓу власта и опозицијата за прашањето одвоени или споени председателски и парламентарни избори. Очекувам да преовлада разумот, очекувам да преовладат државните интереси и во наредните денови, еве би рекол недела до две, да се постигне консензус околу датата за изборите и на еден трошок, да не ги оптеретуваме граѓаните со двојни трошоци, да организираме и председателски и со вториот круг на председателските парламентарни избори. Председателот на собранието во чија надлежност е распишување на изборите неодамна ги повика главните партии да се договорат за датумот за избори и за прашањето дали ќе бидат одвоени или споени, зашто како што објаснуваше Џафери, роковите се наближуваат. За сега двете страни остануваат на своите ставови. Опозицијата најавува за споени, власта за одвоени избори. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.